Соработката меѓу Штипскиот и Вараждинскиот театар трае повеќе од 10 години и сѐ повеќе се продлабочува. Со културната соработка на повисоко рамниште се подига и соработката меѓу двата града во сите останати области, истакна на средбата со претставници на заедницата на Хрватите во Штип по повод гостувањето на Вараждинскиот театар, градоначалникот Захариев. Здружението на Хрватите во нашиот град е пример како една заедница, иако не е многобројна, може да даде добар допринос за нашиот град и на културен план, и на економски план, и на секаков план. И мислам дека Долорес е пример како треба да се работи и да се одржува на некој начин една добра соработка меѓу двете држави. Таа е Дубровчанка. Плод на таквата соработка е и престојната претстава, чиј автор е Стојан Матавуљ, инаку правнук на познатиот хрватски писател Симо Матавуљ. Ќе имаме една прекрасна претстава, „Комушење на мозокот“, во изведба на нашиот гостин. Јас само можам да кажам, да, јас сум Хрватка, но живеам во Македонија и прво ми е Македонија, Хрватска ми веќе стана мисловно именка, бидејќи е многу далеку, а јас ја сакам Македонија. Авторот на текстот и актер Матавуљ, говорејќи за своето гостување во Штип, подвлече. Izuzetno mi je drago što suradnja između mog nacionalnog hrvatskog narodnog Посебно ми е драго што соработката меѓу Штипскиот и Вараждинскиот театар трае толку долго, што пред сѐ сме добри соработници и се надевам дека со помош на вашиот и нашиот градоначалник таа ќе трае уште долго. I našeg u Varaždinu još dugo, dugo trajati.